Интерпол потврдил. Во престрелката со полицајците во Куманово загинале двајца лидери на терористичката група, а третиот е уапсен. По извршената обдукција, земениот ДНК примерок и испратените фотографии од Интерпол, каде имало потерници пуниф, е потврдено дека меѓу 14 загинати припадници на групата е Мирсад Ндрецај, познат како Командант НАТО, и Бег Ризај, алијас Командант Бегу. За разлика од нив, командант Соколи, односно Сами Укшини, се предал на полицијата, а вчера Телма објави дека Соколи го има и на снимките на МВР со апсените, каде не кажува повеќе детали за својата група. Колку сте? Групата друг, дали има? Дај лисице! Не прашувам албански дали има друг од групата уште. Полична карта најдена кај него, препознаен е и Нусрет Калјоши, македонски државјанин кој загинал во кумановската населба Тоде Мендол. Телата на загинатите припадници на групата, осумничена за тероризам, од Институтот за судска медицина се префрлени во погребалното предпријатие Бутел. Обвинителството работи на обемната истрага. Во истрагата се проверува со кои припадници на МВР телефонски контактирале припадниците на групата во саботата попладне пред да почне предавањето на поголемиот дел од нив. Покрај тоа што терористите телефонски разговарале со полицајци, тие во своите редови имале припадници на МВР. Двајца полицајци од граничната полиција, од кои еден дури бил и поранешен командир на полициската станица Белановце на границата кон Косово. И политичари контактирале со припадници на групата. Тоа јавно во интервју за албанскиот ТВ магазин Балкан Актуел го кажа градоначалникот на Липково, Садула Дораку. Дораку изјавил дека по барање на лидерот на Дуи Али Ахмети се сретнал со сега апсениот Сами Укшини, алијас командант Соколи, неколку недели пред да се случи Куманово, за да го праша која е неговата цел. Соколи тогаш на Дораку му кажал дека нема никаква врска со групата на командант НАТО, но вчера преку снимката на МВР сите видоа дека тој е еден од оние што со бело знаме се предале во Куманово.